Средношколците од Димитар Влахов денеска со практично покажување на своите знаења од областа на медицината го одбележаа Светскиот ден на здравството. Во училиштето мереа крвен притисок, шеќер во крвта, но и одделни физиотерапевтски вежби докажуваа дека можат да бидат иднината на струмичкото јавно-приватно здравство. Денес по повод Светскиот ден на здравството, Средното општинско училиште Димитар Влахов, со оглед на тоа што дека има три здравствени струки, го одбележува денот символично. Учениците од медицинската струка подготвија креми, поточно фармацевтите од образовен профил медицински сестри мерат гликемија и крвен притисок, а физиотерапевтите нудат најразлични видови на масажи. Како ученик во ово училиште сум многу задоволна од сите услови што овде ни се нудат и апсолутно ги повикувам сите заинтересирани кои сакат да навлезат во полето на медицината, слободно да се пријават. Целокупната настава која што се изведува во нашето училиште, заедно со практичната настава, сме задоволни. Значи, применетите знаења од наставата ги користиме и во практиката, токму и на вакви настани кои што ги организира нашето училиште, имаме прилика да учествуваме. Во Димитар Влахов веќе со години се образуваат здравствените профили, медицински сестри, фармацевти и физиотерапевти. Дел од нив се запишани на факултети, а дел веќе и работат. Училиштето Димитар Влахов ги нуди потребните знаења и практична настава. Нашето училиште, кој поседува здравствена струка со профилите медицинска сестра, фармацевтски техничар и физиотерапевтски техничар, тоа се ученици кои што покажуваат запазителни резултати, се одлични, многу добри ученици, кои после своето овде завршено образование, поголемиот дел од нив ги продолжуваат на факултети и биваат успешни лекари, фармацеути, физиотерапевти, а еден мал дел и останува како соработници во аптеките и слично. Значи, денешниот ден е повод за Светскиот ден на здравјето, кој се обележува во целиот свет. Како што рековме, ние училиште со здравствена струка, кој ги поседуваме профилите медицинска сестра, фармацевтски техничар и физиотерапевтски техничар. Во рамките на одбележувањето на Светскиот ден на здравството, во училиштето се претставија и учениците од училишниот хор, но и средношколците кои поседуваат таленти во ликовната уметност.